Носителот на советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Тетово, Живе Алексовски, го презентираше планот за подобрување на целата урбана и рурална инфраструктура во општина Тетово. Во локалната програма на СДСМ се вклучени многу инфраструктурни проекти. Градиме по план, инфраструктура за сите. Градиме одговорно, квалитетно и домаќински, за да го подобриме животот на сите. Во нашите планови се вклучени проекти за реконструкција на патишта, улици, канализации, водоводи, градинки и училишта и спортски терени. Нудиме решение за проблемот со регионалната депонија, чиста вода за пиење, регулирање на сообраќајниот метеж преку пробивање на нови улици и патишта и регулирање на проблемот со паркинг простор. Конечно решение на просторниот проблем со Тетовската гимназија. Уредување на градските гробишта и доизградба на градската капела. Изградба на нова градинка во Тетово. Изградба на шеталишта и зелени површини на повеќе локации во градот. Чистење и регулирање на речното корито на река Пена. Зборот е збор. Дадениот збор сега се претвара во реалност. За живот во Тетово, живот за сите.